Има така моменти кога секоја држава доаѓа на крстосници. И тоа се случува периодично. Мислам дека Македонија во моментов се наоѓа токму на една таква крстосница. И може да тргне било по еден, било по друг пат. На нас е да видиме во која насока ќе успееме да ја избуткаме државата. Најлесно е да се продолжи по патот по кој што до сега одеше, а тоа е политичко решавање, политичко договарање, целосна правна нефункционалност на државата и правна несигурност, или патот на владење на правото, градење на една демократска држава во која што граѓаните ќе сакаат да живеат и ќе им биде удобно да живеат. Она што јас мислам дека треба да се направи е да влеземе во период на малку поригидно владење на правото. Луѓето се уморни. Уморни се од политички промени, уморни се од политички решенија, уморни се од политички договарања и политички влијанија. Може би еден период на некој било како вид на стабилност во која што ќе се знаат правилата, процедурите на играта, во која што луѓето ќе можат да се ориентираат од денес, не за еден, не за два дена, туку за десетици години нанапред, во кој што ќе се знае дека законите важат не еден месец, не два месеци, туку важат со години нанапред, и во кој што ќе се знае дека доколку за некого важат одредени правила, истите правила важат и за сите други. Значи, тоа се моите препораки. Како да се постигне тоа, тоа е веќе една друга работа. За тоа е потребна неверојатно голема свест и неверојатно голема политичка волја, за која што не сум сигурна дека во моментов ја имаме.